Новата зграда на Велешки театар и градскиот стадион утре официјално ќе бидат предадени во употреба. Примопредавањето ќе го извршат премиерот и ресорните министри. Двата објекти веќе го добиваат комплетно новиот лик. Во ова обраќање до граѓаните на Велес сакам да ги информирам дека утре на 26 јули 2014 година сите овие значајни инфраструктурни објекти ќе бидат предадени во употреба, ќе им бидат предадени на граѓаните на општина Велес за кои се и наменети. На свечаност, на овие свечани отварања очекуваме да биде присутен и премиерот на Владата на Република Македонија и ресорните министри. Токму затоа ги повикувам граѓаните на Велес утре во 11 часот на градскиот стадион, во 11:30 часот на паркот кај училиштето Васил Главинов и секако во 12 часот пред новата театарска зграда да бидат дел од овие моменти кои што се многу важни за нашиот град. Чадиев денеска изрази задоволство што Велес секојдневно се разубавува. Веќе една година, вели градоначалникот, градот наликува на едно големо градилиште, а сите превземени активности се во интерес на граѓаните. Општина Велес сериозно и одговорно пристапува кон реализирање на проектите и активностите зацртани во програмите за работа на општината и дадени како ветувања во предизборието, односно во предизборната кампања. Затоа Велес наликува во моментов на големо градилиште, меѓутоа наликува веќе цела година на големо градилиште, се гради инфраструктура, се разубавува градот, но се градат и големи капитални објекти на кои граѓаните на Велес чекаа долги години. Разубавувањето на Велес ќе продолжи и во иднина, тврди Чадиев, со што градот полека но сигурно ќе го добие модерниот изглед кој го заслужува и ќе биде посакувано место за живеење на секој велешанец.